кои изненадија, кои потврдија ова првенство? Прво, мислам, у една реченица, вакво контроверзно првенство јас не паметам, не само у Самостојна Република Македонија и порано. Многу контроверзии кои нема да ги објаснувам во детали, меѓутоа ќе остане запишано како такво и дополнителните анализи кога ќе легнат работите ќе кажат дека сум во право. По мое видување, Силекс испушти убава шанса да биде шампион. Александар Власовски некако добар тренер, амбициозен, калкулантски тргна. Го имаше тоа почетно место на полусезона, еден гол нешто подобро да работиш. Да. На Шкендија и бегаш. Имаше добар распоред. Два или три нерешени резултати во Кратово да изиграш е многу. Многу е. Работнички се откажа и тоа не беше добро за нив. Шкендија, ако размислуваме, со one man show, со Бесрат Ибраими, еден играч околу кој се врти 90% играта. Не треба да си многу фудбалски писмен да го гледаш тоа. Им ја донесе сепак заслужено на Шкендија титула. Доле во опстанокот Тиквеш потфрли, меѓутоа фати опстанок. Шкупи исто бледа пролет. За Вардар не зборувам, оти ќе отидеме уште саат време.